Што мислите вие за тоа што лидерот на партијата што ве поддржува така е вработен на факултетот на кој што работел неговиот татко? Не знам тоа. Не знаете дека не. Христијан Мицковски е вработен? Не, не. А вработен на факултетот, мислев дека чув дека и нешто пострашно, дека бил асистент кај татко. Бил 6 месеци бил асистент кај неговиот татко. Не знам. Не знам, тоа да го прашате него, јас имам на факултет. Исто така, еве, споменавте еден од најквалитетните колеги, чиј што татко беше професор на факултетот, меѓутоа мислам дека му беше нему пречка, затоа што беше подобриот од сите најдобри. Имам неколку примери на факултет, кои се пријавиле на конкурс, тогаш ги немаше овие одредби во Законот за високо образование, и тие влегоа на факултетот, меѓутоа се за мене едни од најдобрите. Ова е етичко прашање, да, не знам, сега во законот има одредби за сродството, меѓутоа во времето кога јас, наречеме, студирав и конкурирав, ги немаш. Добро, прашањето за името... И не би се осудила, ако е етичко прашањето, да давам оценки.